Непочитувањето на уставното име на државата ја прави ништовна за клетвата на Силјановска, реагира министерот за правда Кренар Лога. Според него, треба да се повтори постапката или функцијата да ја преземе председателот на Собранието Јован Митревски. Непочитувањето на уставното име на државата ја прави ништовна за клетвата на Силјановска. Или повторување на постапката или функцијата председател на државата треба да ја преземе Јован Митревски, председател на Собранието. Меѓу првите реакции е и таа на Дуи. Арбер Адеми, говорот на Силјановска го поистовети со говор пригоден за 8 март, без да се спомне ЕУ и НАТО. Според Адеми, новата председателка го прекршила уставот. Беше говор за 8 март, без ништо суштинско, ниту се спомнуваше НАТО и членството на Република Македонија, Северна Македонија во НАТО, и обврските и сите предизвици што ни престојат, ниту еден збор за ЕУ и за евроинтегративниот процес на Република Северна Македонија и сите предизвици што не очекуваат и задачи поврзано со евроинтегративниот процес, ниту збор немаше за негување на добри меѓуетнички односи, ниту еден збор за Охридскиот рамковен договор, ниту еден збор за Преспанскиот договор, ниту еден збор за договорот за добро соседство со Бугарија, ниту еден збор за уставните измени. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен попладнево преку социјалната мрежа X порача дека Северна Македонија треба да продолжи со пристапувањето во Европската унија преку спроведување на реформите и почитување на склучените договори, меѓу кои и преспанскиот. За Северна Македонија да го продолжи својот успешен пат кон пристапувањето во Европската унија, најважно е земјата да продолжи по патот на реформите и целосно почитување на нејзините врзувачки договори, вклучително и договорот од Преспа. Со реакција се јави и грчкото МНР, од каде велат дека европскиот пат на Северна Македонија и односите со Грција зависат од спроведување на договорот од Преспа и употреба на уставното име. Додаваат дека новата председателка на Република Северна Македонија, господја Силјановска Давкова, одбра земјата да ја нарече Македонија. Оваа постапка јасно го прекршува договорот од Преспа, но и уставот на соседната земја, кој е усогласен со нејзините меѓународни обврски. Грција во овој контекст категорично изјавува дека дополнителниот напредок во нејзините билатерални односи со Северна Македонија, како и европскиот тек на земјата, зависат од целосното спроведување на договорот од Преспа и главно од употреба на уставното име на земјата. Поранешниот министер за надворешни работи Денко Малевски во својот текст објавен на Libertas МК пишува дека во моментот кога повторувајќи ги зборовите на заклетвата, кажани од председателот на Собранието, одби да го употребе новото уставно име на државата, таа, така да се изразам, и објави војна на Грција. Со својата постапка, таа му ги скрши стаклените нозе на преспанскиот договор на најважната точка за соседите. Прашањето за името на нашата држава, тема со која се занимаваме четврт век и која не закочи во евроинтеграциите во златните години на Европската заедница и Европската унија. Следи грчка реакција која, како и секогаш, најдиректно граѓаните ќе ја почувствуваат на граничните премини, а владата во влошените меѓудржавни односи со Грција. Грчките медиуми на инаугурацијата на новата председателка пишуваат дека Силјановска положи заклетва како председателка на земјата која ја нарече Македонија, што според нив тоа е провокација. Телевизија 24 го побара председателот на Собранието Јован Митревски околу случувањето со лавината реакции, но ниту одговори на телефонските повици, ниту на пораките. Реакција околу потребата на уставното име изостана и од партијата на СДСМ, кој досега не се изјасни околу неупотребата на уставното име.